после десетина година брак на жена му се некако учини му се дека детенци што се ги има во ниједно, а воопште не личи на ним. Ни на њума личи во очи и во веќе, ни на њега личи му стаке и во браду. Девојче. Е, кај слушай, што си е сигурно, сигурно си е. Оп, еден тест ДНК, направив, врати се резултат, стварно дете не е њим. Како? И секој она му вика на мужа. Добро, како е овој могуќе? Он, галата вика, бе, како да ти кажу? Нели ти се породи с царски рез? Она вика, да. Е, па кад ти скочимо од болницу с дете, дете нели се беше усрало? Да. Пошто ти не можеш да го однесеш, да го преповиеш, кажали ми на мене, иди смени му пелена на дете. И? И што, ја улегна там, виде чисто земја, ова усерено остави.